Од 30 август до 12 септември купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Пилешко филе Јона 1 килограм 245 денари. Чоколадо најлепше желје 250 грама 99 денари плюс 100 поени. Сок негазиран нектар литар и половина 59 денари плюс 50 поени. Капсули за машинско перење Алишта Факс 259 денари плюс 200 поени. Пелени Пафис 489 денари плюс 300 поени. Заштедете уште повеќе и купете. Кафе Нескафе 200 грама 285 денари. Тинекс, секој ден со вас.